Нема мерки во маркетите, бидејќи сѐ уште трае анализата, потенцираше денес премиерот Христијан Мицкоски. Тој рече дека многу скоро се очекува истата да заврши, за да владата излезе со конкретни мерки. Вели дека и владата е на страната на граѓаните, сѐ со цел државата има повисок стандард. Мерки во моментот нема, бидејќи трае анализата. Кога ќе заврши анализата, се разбира дека ќе има мерки. Анализата ја правиме заедно во консултација со професори и со луѓе кои што се од фелата, стручни лица и така натаму. И очекувам многу скоро, мислам дека е веќе во завршна фаза таа анализа, за да излеземе со конкретни мерки, иначе веќе имам индикатори зошто тоа се случува. Така што очекувам дека многу скоро ќе излеземе, иако, да речеме, во истиот месец во голем дел земји од Европската Унија е над 5%. Зборувам инфлацијата. Така што, еве, сега ќе почекаме да видиме јулската како ќе биде. Таа отприлика би излегла на почеток на август месец, мислам дека 7-ми, 8-ми. Очекувам исто така да имаме седница на Економско-социјалниот совет, бидејќи завршен е оној избор на, би рекол, репрезентативни синдикати или синдикат, така што ќе можеме и таму да дискутираме, да ги слушнеме предлозите и на синдикатите и на работодавачите. Проактивни сме, ние сме на иста страна, ние сите сакаме да имаме повисок стандард и затоа работи оваа влада во таа насока. Така што очекувам многу скоро да излеземе со решение. Но од друга страна и граѓаните сведочат за високите цени во маркетите. Велат дека купуваат дури продукти со слаб квалитет, за да можат да го поминат месецот. Цените и па и качија. Да, ама треба и на нив да ѝ се стаи еден ред, бе, на цена. Јајцата беа 68 динара, сега 78. Патлиџани, одиме и купуваме ги тие скапаните, ем тем ефтините, по 6 динара. А меко за пинџир само, за друго не знам. Да, да можеме да прекараме. Па скап е, за нашите примања е скап, иначе за кој има големи примања не е скап. Нема, не. Е, па сега што да правиме? Тоа е тоа. За кој како? Па, што е поубаво, нормално поскапо. Инаку граѓаните и понатаму се жалат за високите цени во маркетите и додаваат дека трговците повторно прават итриги со истите, со што ги зголемуваат колку и кога ќе посакат.